вечер до сите музички фанови. Вие се ногите на вистинската фреквенција доколку слушате Угода FM 91 МГц или доколку гледате телевизија Ирис, бидејќи започнува најновото издание на емисијата Live Cover, трета сезона од оваа емисија, која ќе биде во еден формат на мали концерти. Вечерва, мои гости се Александра Кукушева. Здраво. И Благојан Донов. Александра, заедно со Благој предходно инаку беа гости уште додека се емитуваше само на радио емисијата Live Cover, меѓутоа еве за прв пат пред тебе камерите Александра, а меѓутоа Благој во повеќе наврати веќе има учествувано во емисија, можеме да кажеме ветеран, така, музички ветеран. Да, да, како веќе рековте, најпрво учествувам со Јасмин Бенд, исто во радио етерот на Угода FM, потоа со неа, со Александра, на телевизија Ирис, со Hotline, со матичниот бенд што е на нас, еве по четврти пат, по четврти пат. Може би јубилеен пети пат, така. Александра, ти стана актуелна на пошироката музичка јавност оваа година. Пееш одамна, да, така? Да. Од кога пееш, ајде? Од многу мала. Којте... Мислам дека од 6 годинки. Кој те научи да пееш? Сама тај. Дали посетуваш некои часови по пеј? Не, освен што посетував часови во средно, никој друг не ме учил. Така. И додека посетував часови во средно, пак немаше некој што може да ме научи да пеам. Значи се ослонуваш на својот талент. Да, так? Да, да. Ке имаат можда слушателите и гледачите вечерва да се уверат во вокалните способности на Александра. Инако, споменав дека си актуелна оваа година, најпрво да. Настапи на овогодинешниот Маквест, така? Да, да, како ајде, дебитант. Така, нешто повеќе за тоа, чија беше композицијата? Композицијата беше на Марко Пелович и Наташа Станчева. Текстот и композицијата на Наташа Станчева, а аранжманот на Марко Пелович. Како се викаше песната? Ова е крај. И се представив како дебитант оваа година и влегов во финале. Дали си задоволна од својот настап? Да. И секогаш може по-добро. А секогаш може по-добро, тоа е секогаш. За прв пат беше супер. Да, да, за прв пат да. Исто така си актуелна оваа година, учествуваше во бугарското талент шоу над преварување X-Factor. Да, X-Factor, да. И како помина там? Нямам зборови со кои што можам да опишам, бидејќи прекрасно. Но високо ниво, така? Много убаво чувство, бидејќи запознав многу пријатели, нова средина, многу таленти и многу различен, различен музички пазар. Да, друг да, музички да. Пазар со други музичари, така? Да, запозна да. И оние познатите бугарски музичари кои се да, таму. Да. И каква беше нивната реакција? Позитивна? Дефинитивно. Дефинитивно позитивна. Одлично. Значи вечерва ние ќе се увериме во музичките квалитети и вокални способности на Александра. Благој ќе ја придружува со неговата акустична гитара и ќе слушнеме 10 композиции. Уживајте! True.
To me.
give up all my friends, my girls from out of town. But do what she wanted, yeah, she let me down. When she saw me crying, she said I had no heart. When my heart was bleeding, she turned around the loud. Girls, don't cry for Louis. Louis wouldn't cry for you. When you walk the streets for Louis, you better do what Louis tells you to. I'm in Louis on a house in the morning when the bombs went closing down. He said, honey, I really like your presence. You and I will burn this town. You to remember. Oh.
is all that you give me. It's true. Up in your arms, I see you across the street. But I can't help the wonder, she knows what's going on. Oh, you took her love, but you don't know how it feels when you realize that you. To walk away, but it's not that easy when you're so deciding to. Oh, I just resell myself to me every day. Now all I can do is to leave it up to you. Oh, you better stop.
Smooth operator.
Thank you.
те допрам.